започната е постапката. Тоа го кажа, се испитуваат сите законски можности, кога ќе созрее состојбата и да може да бидат донесени правни акти, во тој момент ќе бидат донесени тие решенија и понатаму ќе се постапува согласно тие решенија. Кажав на неколку наврати, безбедноста на граѓаните, можевме да посведочиме оваа есен и зима, дека после два дена дожд вардар ни се излеа од коритото. Заради тоа безбедноста е приоритетно прашање за мене како градоначалник.